Да му кажеме јасно и гласно на централната власт во Скопје дека Битола сѐ уште е во Македонија и дека постоиме и кога не е предизборие. Време е да му покажеме дека Битола сака да живее. Сведоци сме како Битола во последните 27 години се уназадува, уништува и умира. Доста е со празни ветувања, доста е со проектни документации, доста го трпевме лошото. Како граѓански активист поучен од претходната власт, мислев дека со промената на власта битолчани нема да имаат потреба своите барања повеќе да ги бараат на улица. Сметав дека конечно некој ќе го слушни гласот и плачот на битолчани. Не можам да си поверувам дека еве сме повторно на улица само со едно барање, чист воздух за битолчани. И претходната и актуелната власт не превземаат никакви конкретни и ефикасни мерки за да го подобрат воздухот во Битола. Иако вчера Советот донесе едногласна одлука да побараме од владата субвенционирана цена на струјата за Битола, денес сме сведоци дека локалната власт се пишмани. Истата одлука, која тие вчера ја гласаа, денес ја нарекуваат политички маркетинг и лицемерие. Лицемерие е граѓански протест да се нарекува политички маркетинг, кога и актуелната власт, кога беше опозиција, на истиот начин го искажуваше своето незадоволство за аерозагадувањето. Она што сакам да нагласам дека истапувам во име на Движење за чист воздух, група граѓански активисти од Скопје кои се борат за чист воздух и здрава животна средина. Воедно и како претставник на првата детска амбасада во светот Мегеши можам да кажам дека ќе ги поддржуваме сите граѓански иницијативи на поединци и здруженија кои се борат за чист воздух и здрава животна средина, особено кога фокусот им е децата. Тука сме за да го кренеме гласот и да кажеме дека не може веќе вака понатака.